Актерот од Велешкиот театар Кирил Гравчев е овогодинешниот добитник на актерската награда за животно дело „Петре Прличко“. Присутен е на сцената уште од далечната 1970 година како член на Младинското драмско студио. Како што стои и во самото образложение на жири комисијата, неговиот богат дијапазон на ликови, топлината со која ги претставува и неговиот хумор кој стигнува и до последниот гледач во салата, го прават Гравчев да биде еден од емблемите на Велешкиот театар. Шармот и непосредноста со кои тој им пристапува на своите театарски и филмски улоги го прават Кирил Гравчев многу поразличен, но затоа попрепознатлив и единствен меѓу плејадата актери од неговата, но и од помладата генерација во Република Македонија. За Гравчев претставува голема чест и задоволство добиената награда која го носи името на човекот со кој многу пати играле на сцената. Сѐ уште е активен во професијата, иако зад себе забележува повеќе од 100 улоги само во Велешкиот театар и уште низа други во останатите театри во земјава и во филмски проекти. Со чичко Петре и ми режирал и сме играле заедно и сме биле вака многу блиски и сме се дружеле пријатно. И многу сум среќен за оваа награда што ја добив. Гравчев со своите актерски способности успеа да изгради свој имиџ и постигна огромна бројка на обожаватели. Публиката го наградува со аплауз уште при самото појавување на сцената, пред да ја изговори и првата реплика. Неговиот хумор е суптилен, човечки, тоа е хумор на малиот човек, на луѓето кои што од секојдневието ги сеќаваме. Често ситуациите кои што доведуваат во трагични ситуации, овој, доведува до хумор. Такви се, морам да признаам, многу, многу малку актери кои што тоа го можат. Наградата на Кирил Гравчев ќе му биде врачена во четврток на 10 ноември, кога актерите од Велешкиот театар ќе одиграат претстава во негова чест.